Заврши ДНК анализата на жртвите во експлозијата во Богданци. Телата на настраданите се предадени на семејствата. Според информациите од Јавното обвинителство, во текот на денот или најдоцна до утре ќе бидат готови резултатите од обдукцијата. Денес родното Ѓавато се прости од Златко и Васе Дуеви и нивниот колега и сограѓанин Благоја Делков. Во селото тивко и траорно за последното испраќање на соселаните. Во Богданци е ден на жалост. Знамињата во градот се спуштени на половина копје. Жителите сѐ уште под импресии од трагичната несреќа. Голема и тешка несреќа. Да не му се поновува на никој. Мислам, закопот е во Ѓавато. Венчај на жал, тука беше фабриката. Се комшиница. Не знам што да кажам. Голема, млади деца, млади луѓе. Млади луѓе, викам. Нема што да кажем, што е пишано, тоа ќе биде. Јавното обвинителство ги чека анализите од обдукцијата, проверката за исправноста на машините во погонот, како и извештајот за документацијата и запазувањето на мерките за безбедност при работа. Дури откако ќе ги имаат сите информации, ќе донесат одлука за понатамошниот тек на случајот со експлозијата во фабриката за полнење плински боци Балкан Гасови во Богданци.